присметките се дека веќе е речиси невозможно да се постигнат тие датуми кои што се во календар ставени, односно 27 мај е многу тешко изводлив, да не речам воопшто неизводлив, и од таа причина бараме промена на календарот за воделот за полагање на државната матура и промена на датумите. Тоа би значило и автоматски пролонгирање на резултатите, бидејќи добар дел од процесите се врзани со кои што се врзани со оценувачите и тестатори и така натака, не е само печатењето на тестовите, но има добар дел процеси кои што се врзани со надворешни лица, а нашето нефункционирање во овој момент подразбира дека нема да стигнеме ни со резултатите.